Младите во Штип сѐ повеќе се жалат дека градот нема доволно нови места за излегување и забава. Велат дека постојано се оди на истите места, во истите кафулиња и дека со текот на времето сѐ станува монотоно и досадно. Според нив, потребни се повеќе содржини, места за дружење, спорт и рекреација. Дел од младите велат дека единствено остануваат прошетките и возењето велосипед, затоа што нема каде да се оди. Може да излезам негде у поприродно место, на пример у патеката со велосипедот. Па, треба нови да се отварат. Да, сѐ е исто. Досадно е, да. Сѐ истите места, нема дека да се оди. Исто, исто мислам, овај. Сѐ на исто место, да. Сѐ лошо. На други места може и на прошетка да се шетате. Многу убаво времето, особено сега. Па, во ова време нема многу места каде да се оди, но може да се шетате и има и интересно, убаво е местото. Од друга страна, повозрасните граѓани сметаат дека Штип сепак нуди доволно места за младите, но предупредуваат дека градот заборава на старите, на кои им недостасуваат катчиња за дружење и заедништво. Па не, Штип како универзитетски град, ја мислам дека има доста за излавање. За младите претежно има доста, ја мислам дека и океј. Тука кафичи низ чарши пуно има, ја така да мислам дека сѐ е океј тоа. Само за постарите мож треба некои такви пензионерски домови или како да ги наречам, такви катчиња кај што можат луѓето малце повеќе да си посветат и повеќе да си бидат заедно. А вака се излезени и сите кој кај се најдат. Не знам, не сум многу упатен околу тоа. Младите во Штип велат дека се незадоволни од недостатокот на нови содржини и места за излегување, додека повозрасните пак сметаат дека градот има доволно понуда за младите, но недостигаат простори за дружење на старите лица. Што ни укажува дека и од помладата и од постарата генерација изразуваат желба за нови места за излегување.